Од Малта директно во македонска Дебарца. Поентата на посетата во Малта и потпишување на билатералните договори е токму тие средства од ЕУ да дојдат во Дебарца и во останатите македонски општини кои се посиромашни и кои не располагаат со доволно средства за инвестиции и развој во училиштата, градинките, спортот, културата, младите, целиот тој образовен и едукативен систем. Тука во Дебарца експерти, професионалци од Националната агенција ќе направат обука на наставниот кадар за да се подготват да учествуваат и да аплицираат на повиците за користење на европските фондови. Со подготвени наставници, со подготвени корисници, со партнери од светот, од земјите членки на Европската Унија, ќе донесеме средства и ќе ги инвестираме токму во вакви средини. Поздрав од Дебарца и се гледаме од друга македонска општина.